Svesni ste, дека е ова обемно и опфатено со подтеми, поглавје, и јас ќе пробам во 10 минути да ги потенцирам, да ги презентирам најитните мерки, иако во документот се предложени со краткорочен и средноручен ефект. Добро е што во публиката видов бивши членови на Дирекцијата на Државната комисија за спречување на корупција и поранешен председател, па се надевам дека и ќе можеме да ги продискутираме или поквалитетно да придонесаме во дискусијата на предложените мерки како да се надмине состојбата со корупција во државата. Со оглед дека рековме дека институциите ни се заробени, институциите се заробени, односно корумпирани, затаа и транспарентноста и отчетноста нивна, ние фокусот го ставивме на слабите алки во системот и тоа го потенцираме во најнеопходната прв чекор кој што треба да биде превземен, а тоа е проценка на ризиците од корупција во институциите. Зошто го велиме ова дека е потребно проценка на ризиците од корупција и развој на планови за интегритет во клучните институции? Затоа што сите оние институции кои што распределуваат средства или прибираат приходи, до изборите треба да бидат проценети каде им се слабите алки, односно како подпаѓаат под корупцијата, значи да ни помогне во надминување на системот, на корумпирање на одговорните и на службениците во институциите кои што подлежат на корупција и кои што го корумпираат системот и обезбедуваат гласови пред изборите. Но, нормално, институциите за да имаат мора да имаат соодветни човечки капацитети, ресурси, кои што најмногу ние се задржуваме на Државната комисија за спречување на корупција и бараме од собранието итно да го распушти постоечкиот состав на оваа комисија и на Комисијата за заштита од слободен пристап до информации. Зошто ние сме сведоци во изминатиот период дека еден од механизмите, тоа са анкетните листови на именуваните лица, овие институции, кога треба да ги представат, односно да ги направат достапни, на своите пресконференции се повикуваат, се крстат, се молат за да не бидат побарани ни во догледно идно време на поранешниот премиер, на поранешните министри, кои што во објавените прислушкувани разговори, кои што продлабочија кризата, ги слушнивме како директни учесници од нивните изворни разговори, како директни учесници во коруптивни скандали и подкупување за време на избори. Значи, основна итна мерка е собранието да распушти, да го распушти овој постоечки состав и нормално да се измени законот за спречување на корупција заради подобрување на критериумите за избор на новите членови на оваа комисија. Фокусот ние го гледаме и го ставаме на искуство и експертиза на место образование, само како така наведено, и тестови за интегритет на овие кандидати од комисијата. Овозможување е необходно и предлагаме дека треба да се случи на граѓанските организации со искуство во оваа област, дури и кога ќе се бираат новите членови на Државната комисија за спречување на корупција. Исто така и Комисијата за слободен пристап до информации бараме именување на нови членови кои што нема да бидат зависни, нема да бидат во спрега со власта кога се прикриваат информации, а се поврзани со трошењето на државниот буџет. Бидејќи, како што кажав, транспарентност и отчетността кога затаија, се разви корупцијата во институциите, а тоа не доведе до заробените институции. Еден од основните принципи кои што го предлагаме во документот за итни демократски реформи е дополнителни надлежности за Комисијата за спречување на корупција за подобро следење на анкетните листови, значи историски објавување на анкетните листови на именуваните и одговорните да направи новиот состав на Комисијата за спречување на корупција и меѓусебно поврзување со Управата за јавни приходи за вкрстено проверување на анкетните листови. Зошто го велиме ова? Заради да ни овозможи длабинско наблюдување на судирот на интереси на корупцијата кај избраните именуваните и со поврзано со администрацијата, со вработената администрација. Значи, необходно е, исто така сметаме, реформа на системот на финансирање на политички партии, како еден од сегментите кои што ќе помогнат во борбата против корупцијата. Зошто ние сме сведоци на последните парламентарни со председателски избори кои што се одржаа 2014-та, дека
од извештаите на партиите кои што ги доставија до надлежните институции, граѓаните беа во 98% финансиери на нивните кампањи. Бидејќи стануваше збор за милионски суми, а бидејќи тоа никој не може да го следи дали е вистини или не, дури во јавност се појави и злоупотреби на лични податоци од страна на некои членови, сега нашиот концепт базиран врз основа на истражување од организациите кои што учествуваа во пишувањето на овој документ е бараме комплетна промена на системот на финансирање на политичките партии, односно измени на законот и воспоставување на јавно финансирање на политичките партии како единствен модел кој што ќе го нема да има возможи од приватни донации да собираат финансии. Колегите кои што длабински работат на ова поглавие се присутни во салата и ако сакаат потоа можат да го доелаборираат бидејќи има присутни од политичките партии со надеж дека ќе го прифатат овој модел. Исто така, во делот на еден од принципите кои што го бараме, еден од принципите кои што го бараме во ова поглавие е реформа на комплетна реформа на системот за пристап до информации, а системот го опфаќа трошењето на буџетот, значи јавност во буџетот, во трошењето на буџетските средства во државата. Зошто? Затоа што наназад и во извештаи и новинарите потенцираат и јавноста е свесна дека под закрила на тајни информации, голем дел, односно најголемиот дел од скоро целото трошење на буџетот, се класифицира од страна на надлежните институции и со тоа е невозможно да направите анализа на трошењето на буџетот, дали е целисходно или не во конкретниот временски период. Затоа велиме да се ревидираат сите класифицирани информации во државните институции, трошењето на буџетот најмногу, и за да може да се навлезе, да се пофатат, ако е можно, значи, каналите на тоа како се корумпираат иматели на медиуми, собственици на, на други бизниси, кои што потоа прават поврат на средствата во партиите. Еден од принципите во ова поглавие секако е фокусот на ефективен механизам, да се воспостави ефективен механизам за заштита на укажувачите. Ова е нова законска рамка која што беше усвоена, но сметаме дека е недоволна, заради тоа што механизмите кои што се дадени во него овозможуваат во било кој момент со судска одлука да се обелодени идентитетот на укажувачот. Посебно за ова поглавие е тоа карактеристично, значи ако некој треба да укаже на корупција во институцијата, ние бараме измени на краток рок, хитна мерка, односно да се заштитат укажувачите со тоа што ќе се измени законот и да не се дозволи можност судовите во било кој момент да можат да го обелоденат идентитетот. Исто така, принцип на во ова поглавје на кој што посебно му посветуваме внимание, а тоа се јавните набавки и вработувањата во администрацијата, односно вклучување на организациите од граѓанското општество во наблюдување на јавните набавки и како една од итна мерка која што ние организациите се договоривме денеска да биде споделена е дека нашиот став во овие итни реформски во овие барања, во овие предлози за итни реформи е воведување на мораториум на неоперативните јавни набавки до спроведување на избори. Значи во самиот документ и во анексот кој што е проследен со кој што е проследен овој наративен дел, ќе видите дека се дадени конкретни предлози за измени на законот за јавни набавки кои што го тангираат и Советот за јавни набавки и Бирото за јавни набавки, но нашето клучно барање е мораториум на неоперативните јавни набавки до спроведување на избори. Секако бараме распуштање на овој совет кој што за јавни набавки, чија што улога е, требаше да биде некаква дополнителна проверка, но гледаме од нашите анализи и извештаи дека не ја врши својата функција и да се во Бирото за јавни набавки исто така итна мерка ние објавување и пристап до сите документи од јавните набавки кои што се случуваат со односно го трошат државниот буџет. Како последен основен принцип за да се задржам во времето, реков дека има многу мерки за кои што може да ги продискутираме, ова се клучните. Наша барање основен принцип е во ова поглавје вклучување на граѓанските организации во наблюдување на антикорупцијските активности на Комисијата за спречување на корупцијата и јавното обвинителство за гонење на организиран криминал. Значи, посебен фокус е ставен нормално на Комисијата за спречување на корупција, која што, ако го видите извештајот од 2015-та, ќе сватите дека, иако во извештаите ни е ставен фокус на тоа, дека нема гонење на
функционерите кои што високо котираат во власта, тие во својата годишна во годишниот извештај се осврнуваат на две иницијативи за поведување на постапка за кривично гонење и тоа на бивш градоначалник и на службеник од понизок ранг. Значи, не за џабе фокусот кај нас се ставен на распуштање на овој состав и именување на нов состав со интегритет кој што ќе може да ги спроведе овие итни барања во ова поглавје.